Локалната самоуправа на Кочани бара фирма која ќе изработи проекти според кои ќе се врши отстранување на објекти кои се наоѓаат на простор што е предвиден за друга намена. Постапката е дел од планот за јавни набавки за тековната година, за кој на последната седница беа направени извесни измени и дополнувања, за да се вклопат тековните потреби за комунално и сообраќајно уредување. Со тоа се создава можност и за најавеното уривање на објектите на улицата Стево Теодосиевски, која треба да добие уште една коловозна лента, односно оваа сообраќајница да има булеварско решение. Постапката за избор на фирма што ќе ги изработи проектите за уривање е во тек, а пријавувањето на заинтересираните трае до 4 октомври. Парите за оваа намена се обезбедени од општинскиот буџет, а со нив ќе се плаќа за извршување на услугата за период од 12 месеци, односно до крајот на идната година. Во техничката спецификација е наведено дека станува збор за отстранување објекти од втора категорија, односно такви кои што се наоѓаат на простор што е предвиден за изградба на инфраструктура, патишта, канализација, водовод и слични потреби. При тоа планирано е да се отстрануваат два вида објекти, односно со површина до 100 и до 200 метри квадратни. Трошокот за изработка на проектите ќе се покрива од општинскиот буџет, при што не е наведена планираната сума за оваа намена. Сепак, во техничката спецификација стои дека бројот на проектите што ќе бидат изработени ќе зависи од конкретните потреби на терен, за што општината ќе достави барање до изработувачот.